Македонија е рангирана на 31-то место во светот според индексот на економски слободи на Американската фондација Heritage за 2017 година. Со ова рангирање, земјава влезе во категоријата слободни држави и представува подобрување на рангот за 16 места во однос на 2016 година. Извештајот покажува значително искачување на Македонија во рок од една година, од 47-то на 31-то место. Со овие резултати, Македонија е единствена држава од Балканот која се најде во категоријата на главно слободни држави во Европа, во друштво со Германија, Чешка, Австрија и Ерменија. Во претходните извештаи Македонија беше оценета како умерено слободна држава. Секогаш кога се работи, резултатите се неминовни. По втор пат неделава, Македонија добива признание за економските политики кои ги спроведува. Прво од Европската комисија, денеска и од престижниот извештај на фондацијата Heritage, кои ја рангираат на 31-то место од 186 земји во светот, напиша лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на својот Facebook профил. Овие признанија се само уште еден поттик за понатамошно залагање во насока на подобрување на бизнис климата и деловното обкружување во земјава, кои ќе придонесат за подобрување на животниот стандард и отварање на нови работни места. Секое вакво достигнување, секое дело е успех за Македонија. Продолжуваме да работиме за сите граѓани, за напредокот на нашата држава, напиша Груевски. Водечката Американска конзервативна фондација Heritage секоја година ги рангира државите според критериуми кои означуваат слобода на економијата која е клучна за просперитетот на државата. Извештајот ги оценува државите според 12 индикатори поделени во 4 категории: владеење на правото, големина на државниот апарат и долг, ефикасност на регулаторниот режим и слобода на трговијата. Најдобрата оценка во извештајот Македонија ја добива за ниската даночна стапка 91,9 поени. Оценката за големината на државата и државниот долг исто така е над просекот, со посочување дека долгот е на ниво од 38,6% од бруто домашниот производ, а владиното трошење изнесува 32,2%. Оценките за владеење на правото на Македонија и носат 67 поени за почитување на правото на собственост, 52 поени за интегритет на владата и 61,4 поени за ефикасност на судството. Од соседните држави, Косово и Бугарија се најдобро пласирани, на 46-то и 47-то место во светот. Албанија е 65-та, а Србија е 99-та, а Грција е дури 127-ма. Економски најслободни држави според индексот се Хонг Конг, Сингапур, Нов Зеланд, Швајцарија и Австралија, кои единствени се рангирани во највисоката категорија. На самото дно се комунистичките држави како Северна Кореја, Венецуела и Куба, додека земји зафатени од војни како Ирак, Либија, Сирија и Сомалија не се рангирани.